Во четврток во 20 часот на плоштадот во центарот на градот, од 20 часот ќе се одржи 13-тото издание на Тумба Фест. Инаку, своето патување Тумба Фест го започна далечната 1995 година. Значи, оваа година славиме еден јубилеј, 30 години на Тумба Фест. И сме среќни што граѓаните го прифатија за свој народски фестивал. Оваа година, се извинувам, оваа година имаме 18 нови песни. Предизвик пред нас беше сето тоа да биде најквалитетно што се може и се надеваме дека успеавме во таа мисија. Годинава Тумба Фест се организира по еден поинаков терк. Водители ќе бидат нашите сограѓани Кети Дончевска Илиќ и Горан Илиќ, а од учесниците би ги споменал Нино Величковски, кој ќе настапи со една прекрасна песна, каде што во истата ќе настапи и нашиот познат кумановски актер Горан Илиќ, Драган Илиќ Гиле. Горан Илиќ Гиле. Горан Илиќ, да. Горан Илиќ Гиле. Драган му е брат. Драган му е брат. Понатаму од другите учесници би ги споменал Коста Наумовски, Јованка Јо, Ѓоко Ѓорчев, Катерина Брезева и Соната, Ташко Георгиевски и други, како што реков, вкупно 18. На самиот фестивал традиционално доделуваме две награди. Една награда за најслушана песна помеѓу двата фестивала, значи помеѓу фестивалот 2024, 2025. Еве ќе ви откријам дека тоа е песната Неста Ресенска во изведба на Ташко Карамфиловски и Астра Бенд. И оваа година му се оддолжуваме на нашиот маестро Миле Барбаровски, кој е еден од екипата која далечната 1995 година беше еден од групата на наши естрадни уметници кои го створија фестивалот. Заради благодарност и заради сето она што го има направено за Тумба Фест, а е автор на неколку песни, учесник неколку години поред во фестивалскиот оркестар, така да оваа година навистина подготвуваме добри сценарија. Од останатите учесници, еве, заборавив да го споменам Раде Рогожаров, на кого песната му ја напиша Цацко К15, Љупшо Бубокаров. Ќе биде тоа една интересна песна на кавадаречки дијалект. Ќе се пее и на ресенски дијалект. Меѓутоа, најголем дел од песните, како и секоја година, ќе биде на нашиот кумановски дијалект. Користам прилика да ги поканам сите граѓани кои ја милуваат македонската народна песна и кои го почитуваат фестивалот Тумба Фест, во четврток во 20 часот да бидат на плоштадот. Ќе има смеење до солзи, ќе има шерет песни, ќе има добра музика. Повелете да се дружиме заедно.